Почитувани граѓани на Македонија, јас сум Ѓорго Огнановски, како граѓанин на Македонија дојдов да го поддржам денес повторно протестот на родителите на починатите и повредените во страшната несреќа што се случи на 16 март во дискотеката Пулс. Пред две недели бевме дојдени исто да поддржиме протестот и од ова исто место се обративме до владата, поточно ненародната влада на Македонија. Се обративме итно да им помогне на семејствата на починатите и повредените финансиски, материјално и да ја опремат болницата во Кочани. Неповредените да одат за преврски во Скопје, туку тука денес, не уште која се случи ова несреќа пред два и пол, три месеци, требаше да има тим на лекари со медицински сестри, опремена да е болницата и како се враќаат повредените од другите држави, да се лечат тука. Но тие тоа не го направија, не направија ни досега финансиски да им поможат на семејствата на загинатите, починатите и на повредените. Повеќе не упатуваме апел до владата, поточно ненародната влада на Македонија, бидејќи знаеме тие не ги интересира народот, не ги интересира маките на Кочанчани и знаеме дека се виновници за ова несреќа, поточно кажано за ова убиство. Бидејќи тие се повеќе од 10 месеци на власт, сега се веќе година дена, и пред тоа нивната партија ДПМНЕ беше на власт повеќе од 16 години заедно со СДС, со ДУИ и со другите полтронски и привезоци партии и го креира овој ту криминален, корумпиран политички систем кој што ги уби овие млади деца и ги унакази, за жал, повеќе од нив ќе си имат психички последици, физички последици, ментални и така натаму од повредените. Не сте луѓе, не заслужувате да повикаме повеќе за помош од вас за настраданите во Кочани. Нека ви служи на чест ненародна влада. Повеќе во владата, министерствата и во институциите на Македонија, за жал, се психопати, луѓе кои што немаат емпатија, немаат хуманост, единствено се во политика да крадат, да уништуваат све пред себе, за да можат да живеат раскошен, расипнички живот со своите семејства и блиски политички пријатели. Нека ви служи на чест.